станавме може би погласни или по, мислам, препознатливи 2015 година, кога заедно со иницијатива на Македонско еколошко друштво, Ира за Тетово и Љуботен, каде заеднички, значи ја основавме платформата, неформалната група платформа Пријатели на Шара, која за главна цел ја имаше, значи, или се уште работиме со таа цел, прогласување на Шара како заштитно подрашје. Од таму, значи, од тој момент се понаваме, значи, како организација, како индивидуи, не само што учиме, туку и мислам дека придонесуваме да ова цел што поблиску да биде реализирана побрзо. Сите ние сме организации кои што имаме своји нели активности, но беше предизвик сето тоа за нас, за да можеме да ги искомбинираме сите наши активности и да почнеме да работиме во оваа насока. Ни беше тешко како да научиме да нели да добиеме информација како ние треба да настапуваме пред јавноста. За таа цел нели отидовме до Шварцвалд, отидовме до едно од друга, нели, од еден национален парк кој што е исто така прогласен во блиска еднина, каде што исто и таму имала група, неформална група која што ја работела, која што имала иста функција како Пријателите на Шара. Така да тука добивме добри информации, добивме добри насоки како да се однесуваме понатака. Она што се промени во нашето делување е всушност формирањето на платформата Пријатели на Шара, кога пристапивме кон три локални невладени организации и добивме на некој начин зелено светло дека можеме заедно и здружено да се бориме Шар планина да стане национален парк. Мислам дека направивме вистинска одлука и дека Пријателите на Шара веќе се на некој начин свој бренд, не само во Македонија, туку и во регионот. И затоа и продолжуваме понатаму да спроведуваме проекти каде што главно сме во контакт со локалното население, во насока на објаснување кои би биле придобивките за доколку Шар планина се прогласи за национален парк, кон нив, меѓутоа нормално и кон самата природа. Започна во таа наша група да се вклучуваат голем број на локално население, кое што се интересираше едноставно само за она што ние би добиле кога ќе стане национален парк Шар планина. Здраво. Добре дојдовте. Добре. Супер. Кај си со здраво, живо. Како е? Добре дојдовте. Ништо да ви кажем, еве, чекам гости, вие пред нив дојдовте. Не изненадивте, можда, ама. Се може да изберем доручек. Доручек, како не, у секое време на кога сакате. Ајде. Утре имам четворица од Германија, другата недела имам двајца од Италија кои бараат да ги однесам до домот, потоа ќе идат до врв. Голем број од нив кои поминуваат транзит, значи од Косово наваму по Шара, значи и они знаат од таа страна дека е заштитена, а од другава страна не знаат дека не е заштитена. Често сум во природа и од моја гледна точка гледам дека се уништува природата во секој сегмент, така да мислам дека ако успее да се прогласи Шар планина за национален парк, тоа би се средило и би било по подобар ред. Лобираме исто така да се престане со илегалните активности на Шар планина, едноставно да престане безумието на искористување на шумите, на дивечот, на прекумерното искористување на споредните шумски плодови. Стануваме препознатливи, значи не како организација, туку и како физички лица дека ако нешто се случува лошо во Шар планина, значи ако некој превзема некоја иницијатива што е нелегално, веднаш овие групи нас ни се јавуваат. Unë marë pjesë në shoqatën Miqtë e Sharrit, që shumë ko, dhe kjo është folet dhe përfolet që 20 vjetë e më shumë, që Mali Shar të shpallet si park kombëtar. Mirë po,
akoma nuk është bërë, edhe kove të fundit unë mërë pjesë në për tribuna që mbahet për malin sharë që të bëhet për komtar. Видовме дека дури 83% од локалното население всушност сака шара да биде заштитена, сака природата да биде заштитена. Со ова истражување се потврди дека всушност немаме никакво противење од страна на локалното население овој предел да биде заштитен. Мене не исконтактираа луѓе кои што беа од Австрија, кои што сакаа да ја посетат Македонија. И луѓето беа, нели, како туристи кои што даѓаат од страна, знаја, ја видоа вредноста на шара, но беа сигурни и убедени дека кога ќе се прогласи Шарпланина за национален парк, со оваа убавина која што ја има, дека ќе има многу повеќе посети од странски туристи кои што се наменски за хайкинг, аутдор активитис кои што можат да ги прават на шара. Пр платформен мизиве те шарит ком дежо пр ерт пар маз вит 2015 на месен е вит 2015 дhe unë personalisht e vlerësoj pozitive, është një punë shumë e mirë, është një punë fritëdhënëse dhe kisha përqu mesazhin që duhet të ndjekin edhe organizatët e qeveritare që janë brenda Kosovës, duhet të ndjekin shembullin e miqëve të sharrit si që është në Macedoni. Работевме за едукација на младите како тие да се грижат во природата. Значи, секојдневно во организацијата имаме луѓе што доаѓаат од европските земји. Мислам, село тоа искуство го пренесуваме во самото, мислам, во самиот регион. Во токму ова поле го гледаме нашата функција, значи во едукација на идните генерации, како тие да се однесуваат во едно заштитено подрачје. Се разбирам, мисијата на пријателите на Шара нема да заврши со самото прогласување на националниот парк Шарпланина, туку очекуваме во иднина да бидеме и активно тело за соработка, за помош на идниот национален парк во поглед на многу активности, како за едукација, туризам, информирање на генералната популација за природните вредности на подрачјето и така натаму.